На денешното јавно отворање на понуди во градот Скопје за купување на фудбалскиот клуб Вардар имаше доставена само една понуда. Тоа беше понуда од ракометниот клуб Вардар кој е во сопственост на рускиот бизнисмен Сергеј Самсоненко. Рускиот бизнисмен стана 100% сопственик и се обврза да вложува минимум 1,5 милиони евра годишно во наредните 10 години. Во понудата ги имаше сите критериуми за исполнување на условите за влез во актуелниот фудбалски првак. Ракометниот клуб Вардар ги откупи акциите од градот Скопје во вредност од 2.550.000 денари. Паралелно со тоа имаше и понуди од АД за изградба и стопанисување со стамбени деловен простор, исто така од ракометниот клуб Вардар. И таа понуда беше прифатена. Со тоа русинот Самсоненко стана 100% сопственик на фудбалскиот клуб Вардар и ќе го води до 2024 година. Напајачот на Челси, шпанскиот репрезентативец Фернандо Торес ќе биде надвор од фудбалските терени во наредните месец дена, откако ги повреди лигаментите на коленото на дерби дуелот против Манчестер Юнајтед кој го добија сините со 3-1. Тој влезе како замена за тројниот стрелец Самуел Ето, но се повреди. Штета за Торес, кој беше во одлична форма, но сега е време за Дембаба. Тој имаше одлична недела и навистина ми беше тешко да го изоставам од составот, затоа што работеше многу добро. Во наредните мечеви ќе сметам на Самуел Ето и на Дембаба, изјави Жозе Мориньо. Торес во Челси од 2011 година и досега има 99 настапи за тимот од Стенфорд Бридж, каде има постигнато 19 голови. На тенисиот Гранд Слем Австралија Опен се играат осми на финалите надпревари во машка и женска конкуренција. Кај мажите, место во четвртфиналето обезбеди Димитров кој славеше над Батиста со 6-3, 3-6, 6-2 и 6:4, додека Вавринка беше подобар од Томи Робредо со 6-3, 7-6 и 7:6. Димитров во четвртфиналето ќе се сретне со Рафа Надал кој го победи Кеј Нишикори со 3-0 во сетови, 7-6, 7-5 и 7:6. Енди Мари пак загуби еден сет од французинот Роберт 6-7, 6-2, 6:7 и 6:2 и во четвртфиналето ќе игра против Роџер Федерер кој пак го победи Жолви Ферцонга со 3-0 во сетови. Четвртото коло на Австралија Опен донесе елиминација на уште едно големо име во женскиот тенис, Марија Шарапова, која во 3 сета беше поразена од Доминика Цибулкова со 6-3, 4-6 и 1:6. Следна противничка на 24 годишната Цибулкова е Симона Халеп, која во осми на финалето ја совлада Јелена Јанковиќ. Бранителката на трофеот Викторија Заренка Рутински ја доби американката Стивенс со 6-3 и 6:2. Четвртфиналните средби започнуваат ноќеска. Само 5 средби се одиграа синоќа во NBA лигата, каде домашните тимови забележаа 4 победи. Оклахома Сити Тандер забележа нова победа овој пат против Сакраменто со 108-93. Дурент имаше учинок од 30 поени, 9 асистенции и 6 скока, а Реджи Джексон даде 16 поени за трета победа поред за Тандер. Кај кралевите се истакна Езеја Томас кој даде 38 поени. Пети Милс даде 20 поени, а Тим Данкан 11 поени и 13 скока за Сан Антонио во убедливата победа над Милвоки од 110-82. Милвоки Бакс го доживеа и деветиот пораспоред во чии редови Брендон Најт забележа 21 поен. Орландо успе да ја оствари првата победа во 2014 година. Магичите славеа над Бостон со 93-91 прекинувајќи серијата од 10 порази поред. Арон Афало постигна 20 коши и 13 скока, додека кај Селтикс и Джеф Грин беше стрелец на 22 поена. Единствената гостинска победа ја забележа тимот на Лос Анџелес Лейкерс кои славеа против Торонто со 112-106.